се враќаме по рекламите. Генералниот секретар на Алијансата за албанците и министерот за правда, Кренар Лога, вели дека го осудуваат секој ваков чин на насилство, од кого било, насилството не е решение. Сме биле толку многу пати заедно што ни треба за да си го одржиме достоинството пред членовите на нашите семејства. Што е со достоинството пред државата и пред народот? Дали доколку сте гласачко тело на некој од партиите, се чувствувате разочарани од однесувањето на партиските поединци кои што би требало да ги представуваат нашите интереси, или пак сепак некое поединечно, односно индивидуално однесување не дава целосна слика за партијата? Добар ден за наредниот гледач. Добар ден. Поведете. Преска пред малку еден гледач спомна една споредба по јапонците и македонците. И окей, тоа е во ред. А вие во рекламите дадовте една наоша социјација PubMed. PubMed е меѓу топ 5 медицински социјанија во светот. И тоа е па. Во тоа социјанија 2001 година беше објавена еден труд на институтот ИГМЕА, во кој што се тврдеше дека македонците се просто кажено потомци на античките македонци. Меѓутоа се промакна една голема невистина. Дека она што беше анализирано, испадна дека етиопијаните се генетски потполно идентични со јапонците. Околу тоа толку. Околу темата, кај нас овдека, вака се споведуваат избори, 30 години. Дали ќе биде фрвен куршум во дворот на противникот и така натаму, тоа е повичајна тема. Дали се сетиме само на 2011 година што се случуваше, оние пешки повреди на сите изборни човечки, земски господови правила. Она што сакам да кажам и да споменам, денеска требаше да ставите тема штрајкот на Фондот за здравствено осигурување. Таму е човек, го води штрајкот, кој што со 4 луѓе и петиот кој што се мисли дали да, дали не, да ги остави вака граѓаните да скитаат по институциите, да не може да се добија своето загарантирано право. Околу протестите ќе имаме одделна тема, тоа секако ќе го покриеме. Имаме толку настани во Македонија, а една дневна тема. Сигурно. Завршу. Тој штрајк е нарачан. До гледање, пријатно. Пријатно и до вас. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден. Повелете. Денеска на топ 10 на вашата телевизија го слушат Османи. Порано се закинуваше, ако ушево не се смене, ќе има етнички немери. Сега се правда и мало албанофобија. Како не се сраме? Дали има албанофобија или има македонофобија? Затоа што крт не дават, црква не дават, кожу било нивно, Тетово било главен град на председателката од Косово. Ало, ме слушате ли? Ве слушаме, да. Главен град, еве ти го клучо, беше име и кажува дека картите на голема Албанија. Ставијат терорист од дърцека шо ги изгоре борците на достоинство, колку полицајци изгореа на Карпалан. И тој дојде и ги чуваше робопените. Толку некултура, толку правдање, како може да се правда Османи дека дозволемо 5 милиона евра да потроши за да се докаже. Со чи пари се он докажа? Дали Рачиново плаке, дали Слупчина плаке, дали не се плаке, ни даноци, ни струи, ни ништо. И тој ке ми се заканува тука. Тај ги доведе Османи, ги доведе клубовето бугарски тука. А да знаем дека не се много разликуват и овие балистите се бореа со фашисти и бугарите се бореа со фашисти. И ден денеска тој и врие у кръвта на нис. 2001 не нападнаа со помощ на американците. 2015 исто. Рамковни одговори исто со американците. Како? Не се срајме он да се прави. Тргните от тука. Знаете дека е во македонска држава. У секој установа нека има и на албански. Ама нека биде прво на македонски, после на албански. А некако дулеат у Албанија. Прво на албански, после на македонски. Со кој е право? Кој го тоа одобри? Дали он има право? Со која заслуга са?
Дали може би сметате дека разгорување на токму такви наративи за меѓуетничка нетрпеливост е уште еден пример за ескалација во политичкиот простор, односно, како што еден од гледачите кажа, не се бираат средствата за достигнување на целта, што во овој случај е власт. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден. Повелете. Ескалација во политичкиот простор, вака ли да пер и демократски избори. Како фери демократски кај нас, кога кај нас, се е лажно. Се е лажно. Лажна политика, лажни политичари. Лажни изјави, лажни навестувања, лажни пароли. Се е лажно кај нас. За францускиот договор. Е, уште кога кажа нека тоа ја прави во Македонија меѓу бугарите и балистите. Е, сега испадна дека стварно Павле Зајанов од сигурни извори разбрал дека ја прави во Речица. Меѓутоа, нашите слепци, политичари, слепи, прават се дека не е така, дека не разбираат дека ова, дека она. Ние сами си го правиме тоа. Оние во позициониме, зашто млегуваат, зашто бранија. При 7 години му реков на Миско, изгледате веднаш, не млегувате, иначе ќе ви направат влада, власт, ќе ви направат все важно. И така направиат, не. А тоа рече, не, мора да млегуваме, иначе се ќе постигнат, што сакат. Ќе постигнат, ако вие млегувате. И така истина, тој со своето млегување на собрание, им правиат кворум, да душмаите, за гласање, за закони, донесување, за се им правиат кворум. Ништо кај нас, ништо, се е важно. Во политиката, пратениците ти идат само заради тие пусти пари. Каква Македонија, бе? Одличуша Македонија да се току слепи слепци, пратениците. Да пред ниш се гласат таква штета да се прави, а тие да молчат, а по Источа Македонија патиште да се, како орани со бомби, Морсијек да биде. Значи, толку е лошо, а ние... Ви благодариме за вашето јавување, доколку се е лажно и овие европски блокови коалиции немаат врска со реалност, односно со тоа што се случува, дали може би очекувате некоја реакција од нашите западни стратешки партнери токму за ова прашање, какви се тие проевропски коалиции на хартија, а на дело вакво неевропско однесување, на прашање до Ковачевски, дали овие случувања во Алијансата за албанците ги прават поблиску или подалеко од Европскиот фронт, тој одговори дека секоја политичка партија одлучува во рамки на своите органи за тоа како ќе се постави во политичкиот простор, секоја партија ги бира своите коалицијски партнери согласно вредностите кои ги дели, па доколку има било какви европски вредности во вакво однесување, за какви европски вредности тука станува збор, какви европски вредности ќе имаат во својата предизборна кампања, што е, која што тек нели ја очекуваме во наредниот период, вака ли гледаме на Запад. Добар ден за наредниот гледач. Сето тоа што го кажавте, не морам појче да зборувам. Јас се од секогаш велам вака и честитам нова партија, моменталната на власта, што осети со каков народ владе и можеш да прави што сака. Во однос на темата ескалации во политичкиот простор, еве сега на една друга телевизија, слушав што се случува со Алијанса на албанците, како се таму, кој кај да појдат, што да појдат. И сега се прашувам, како бре, господа, ви од најголемите партии македонски ВМРО и СДС и помалите партии, дали све слепи што кажа претходниот човек, а бе доста застанете. Застанете минута до 12 сато, барем нешто, ако можеме да вратиме во оваа држава. Или, еве, јас да сум во наводници, од било која партија шум не можам да се сложиме, сам ќе си земам ортома и ќе се обесам. Да не одам пред народот да ме гледа.
kako tače, kako pone. Немо е ли јасно, дали не читаат од албанските партии кои ги поздравувам, тие можат да бидат 100 партии, али за нивниот интерес е една. Таравари да беше председател на Македонија, аз мислев че гласам. Ете колку е вреден Таравари, влезе во власта. Свестете се македонски партии, препрајте го тоа таму што ви е закон, ако бегаш од партијата, тогаш нека дојди другио што е поред, а не ти да ми бегаш од партиот. Јас сум го дал гласот, пример за ВМРО и за СДС, како пратеник. А тие му одговара ова. Ако не беа тие 8 души, што и купија, немаше да си го сменим името. Не бе бегате од ВМРО, пример, другите 8 наредни на листата. Благодарам за вашето вклучување. Не зборуваме само за Алијансата на албанците, зборуваме за сите партии кои што го оформуваат нашиот политички простор, од најголемите до помалите, доколку сметате дека тие покажале некое недолично однесување, дали како партија, дали како поединци во партијата. Споделете како тоа придонесува кон тој политички простор, дали се губи кредибилитетот и до вербата, или сепак нашиот политички простор одамна загубил кредибилитетот и репутацијата. Добар ден за наредниот гледач. Ало, добар ден. Повелете. Еден ни скритикува како ние само се јавуваме, па способни сме, зато се јавуваме. Еве, јас ќе кажам, имам завртено еднаш 1040 пати. Така добивам. Во работата сум таков упорен, исто, и таму сум способен. И зато одиме ние напред и се јавуваме и ќе се јавуваме. Тој не е способен за ништо, немој да се јави, што да му правја. Партиве 4, способни се, зато владеат. Зошто? Зато што цел народ ќе го излажат. Способни се. Што не се способни народот, цел народ да би способен да стане да напред држава? Ма не е способен. Овие се способни манипулантиве, го лажат народот и се цитерат. И тие што не се способни што критикуваат, да дојдат на власт, бетар ќе видат. Ова брука на бруките е. Ајде се малцинствава, потом не име гајде за државата. Ами овие две македончиња што се дават, што не знаат кај одат, што не знаат што сакаат, што не знаат што е држава, не знаат што е држава, не знаат што е народ. Да сплотат, кога е за прашање за државата, еден треба да бидат. Единствено. Не е битно дали е на партија, за да дојде на партија, да уништам државата, само се качам на конј, да ги кажам сите. Тие таквите да ги нема. Народот е виновен највише, никој друг. Народот ако стани сега метла на сите, напај држава. И не се играј. Времето е сега цел народ да се обедини да направиме држава. Договорите да се откажат, да се очистат. Видите што се правило кај се решавало македонското прашање? Благодариме за вашето вклучување. Доколку ги слушаме истите наративи од политичарите, истите проблеми веќе многу години, па ништо не правиме околу тоа. Не разбирам зошто нели гневот да се истура врз гледачите, кои што е нормално да имаат доследни мислења и ставови. Но сепак, еве, како што честопати се сведува дискусијата во рамките на нашата емисија, се критикуваме меѓусебно наместо да се фокусираме на проблемот, односно на темата што и го пресликува и го представува обществениот проблем за кој што разговараме. Така што уште еднаш ќе напоменам, не е битно, не е важно кој гледач колку пати се јавил, важно е колку придонесол кон квалитетот на дискусијата. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден. Повелете. Партијите албански од Енаше Марчик и председател и кој премиер одије у Америка да се плакат, да се жалат, против ВМРО да клеветат, да напагат, да плукат по македонскиот народ. И од само го викна Олбрајт, кој е тај Олбрајт, кај нас да ни се брка и да кажува, обедине, па они го направија Косово да биде албанско, они го направија
Се што направија полицијата Србија, бомбардираа ги 3.000 народ загина и сега бркат у Македонија и рамковниот договор. И ова договорите преспански сега бугарски, тоа е нивно дело, ќе ми кажува. Бомарос, после изборите, што ќе правете, празно ли ќе оде? Што го не го интересува, таа е наша земја, ние треба да се бринеме за неа, а не тај облет што они го клеветат, че му апуна главата со кој, знаеш колку души отиде, и ми се пале тука Маричик, ќе се плака. И албанските партија, од кој е Курти, кој е Рама да ми се брка на нас тука изборите, да доведува, ние одеме ли само? Мене меѓу улици само. Курти тука не треба више да нагазе. Кој е онда ми мене улици на партизаните што отпева? А, Македонија на македонците. Тука се другите малцинства народ што живее. Кои се они се чукат у градите албанците дека нивна да држава? Македонија е на сите народи кои што живеат на територијата на Македонија. Да, на сите, ама не на таков начин како они што прават. Албански знамија се веа, карти на голема Албанија. И 300 чудо се прават, и убиство, и шо не се прават тука? Колку народ загинаа 2001, 2015, колку загинаа полицајци? Шо прават тие фамилии? А дали сега? Може би сте се обиделе да поразговарате со вашето граѓанин од друга националност, да видите што мислат тие за овие случувања? Па имам, јас имам и кумши, имам турци, кумши, имам роми. Зашо да не? Сите се против ова два до сега. Сите. Турците. Ние пет векови беме по Турцима хватат. Да, што уште еднаш нели покажа на тоа дека проблемот не е во разните народи кои што живеат во државата, проблемот е кои политички партии како не застапуваат и како се борат за нашите интереси како држава или сепак се борат за некои лични интереси на поцена на нашиот соживот и заеднички просперитет. Јас ви благодарам што и денеска бевте дел од нашата дискусија. Се надам дека ќе останете со програмата на телевизија 24. Ние се гледаме утре во исто време на истиот канал. Пријатна вечер.